Службата за трансфузиона медицина од Струмица располага со доволни количини крв и крвни компоненти за задоволување на потребите на јавното и приватното здравство, смирува доктор Татјана Тимова. Доколку се појави недостаток од било која крвна група, Тимова додаде дека имаат и крводарители на повик кои во секој момент можат да дојдат во службата за трансфузиологија и да даруваат крв. Во секој момент службата за трансфузиона медицина располага со доволен број на крвни единици. Во случај кога евентуално некогаш се јави недостаток од некоја крвна единица, ние имаме, значи, крводарители на повик. Тоа се обично се работи најчесто за ретки крвни групи, негативни крвни групи, бидејќи се поретко застапени во популацијата. Значи, тогаш имаме крводарители на повик, ние ги повикуваме и тие веднаш се јавуваат, доаѓаат и даруваат крв. Така да, еден апел до младите, до сите оние кои што досега немаат дарувано крв, дека можат да дојдат секој ден, секој работен ден во нашата служба и тие да подарат дел од својата драгоцена течност и на тој начин да помогнат во лекувањето на болните и на повредените и да спасат човечки живот. Само за една година во службата за трансфузиона медицина во Струмица се јавиле 350 крводарители кои за прв пат даруваат крв, а голем број од нив подоцна станале и редовни крводарители, информираше доктор Тимова. Она што мене ме радува посебно е тоа дека минатата година имавме 350 првократни крводарители. Значи, тоа се крводарители кои што за прв пат даруваа крв, доброволни млади крводарители, и голем број од овие крводарители стануваат покасно редовни крводарители. Исто така, сакам да напоменам дека и покрај тоа што сме задоволни со одзивот од хумани луѓе и крводарители во нашиот регион, сепак можам да кажам дека може да биде и подобро и да имаме и повеќе крводарители. Службата за трансфузиона медицина од Струмица редовно организира доброволни крводарителски акции.